Сите заедно сме тука да направиме се Македонија да продолжи по вистинскиот пат, да продолжиме по патот кој што го зацртавме и затоа овие избори се многу важни за државата. И граѓаните, најголемиот дел, покажуваат дека се среќни заради тоа што ги затворивме сите тие отворени прашања. Се измиривме со соседите, наместо нетрпение, кое што ќе раѓа национализми, кое што ќе раѓа политики на поделби, решивме да градиме партнерство, да градиме пријателство и таквите политики даваат и ќе даваат се поголеми резултати. Две работи клучни. Прво, заради тоа што ќе ги отвориме предпристапните фондови, ќе земеме пари од Европската унија да градиме овде во Македонија. Тоа е клучната работа, тоа е нашиот интерес. И тука нема голема филозофија за тоа што сакаме. Сакаме дел од тие европски пари да дојдат во Македонија. И тоа е практично бенефитот кој што ќе го има државата. И вториот бенефит, поважен, е примената на тие европски вредности кои што треба да бидат внатре во македонските институции. За да продолжи таа приказна понатаму успешно, мора да имаме успешни претседателски избори, да има кворум и да избереме претседател на државата и тоа да биде Стево Пендаровски. Заради тоа што изборот на другиот кандидат не е опција за напредок на Македонија. И ќе ви кажам зошто. Ние се определивме да имаме заеднички кандидат, 31 политичка опција. Прв пат во историја да се согласиме сите и македонски и албански политички партии дека треба да застанат зад единствен кандидат, заеднички кандидат. И таа порака која што се праќа дека заедно влегуваме во проект кој што е иднина за оваа држава е најважна за секој од нас. Стево Пендаровски го одбравме како кандидат кој што е надпартиски, кој што може да не обедини сите нас и политичките определени, меѓутоа оние кои што се неопределени. Вие знаете дека имаше повеќе кандидати за претседател. Недвосмислено решивме дека е добро да имаме непартиски кандидат. Иако анкетите покажуваа дека би победил секој од кандидатите, меѓутоа големината на нас, партиските кандидати, беше да дадеме шанса за неопределен партиски, се со цел да можеме да покажеме дека претседателот е тој што мора да не обединува сите нас. Во ниту еден момент не се откажа од ниту еден крупен проект за државата и затоа сметавме дека еден од најсоодветните кандидати кој што има јасна визија, јасна цел, кандидат кој што како претседател ќе биде претседател на сите, ќе носи одлуки по важни прашања, ќе биде тука кога ќе е потребен на нацијата.